Министерот за здравство и деканот на медицинскиот факултет во би да го сопрат одливот на високообразован кадар кој секојдневно се заминува од земјава. Нудат петте најдобри студенти на медицина веднаш по дипломирањето да добијат вработување. Оваа година почнуваме со пет, идната се надевам по 10 студенти од сите медицински факултети. Меѓутоа, петте од медицински факултет во Скопје ќе бараат некоја од клиниките тука во Скопје или болниците во Скопје. Петте најдобри дипломирани студенти од Тетово ќе побараат во Тетово и од Штип ќе побараат работа ние да им понудиме во клиничката болница во Штип. Покрај рационализацијата на специализациите, ќе направиме и промена на законот како се финансира, за да не трпи штета медицинскиот факултет. И особено ми е драго дека еве се сложи заедно со заеднички напори да направиме да конечно петте најдобри студенти ги задржуваме во државата, нешто што мислам дека е од национален интерес за сите нас. Во интерес на студентите се ставаат и старите одземени бараки. Монтажната болница на инфективна клиника ќе се отстрани, а на нејзино место ќе се гради читална потребна за медицинарите, најавиа надлежните. Читалната, доколку ја реализираме, тоа ќе биде во основа враќање на онаа читална која што за време на ковидот ни беше едноставно одземена и на тоа место беше направена модуларната болница. Студентите тоа на вистина го заслужуваат, заради тоа што ако некаде многу случаи тоа е медицина. Државниот завод за ревизија во последниот извештај објавен на почетокот на јули констатира алармантни бројки за одлив на високообразован кадар од Македонија. Бројките покажуваат алармантен кубиток на таленти, а државата губи над 1 милиарда евра годишно. Во текот на ревизијата се покажа дека во периодот 2013-2021 година од државата просечно годишно мигрираат по околу 2500 високообразовни кадри за кои државата просечно годишно инвестирала по околу 5 милиарди динари. Тоа што тие луѓе не се тука да трошат ја намалуваат економијата за 0,8%. Да останале да работат во земјава би создале 5,15% од бруто домашниот производ, односно над 700 милиони евра, а тоа што државата потрошила за нивното образование, а тие работат на друго место се проценува на 3,19% од бруто домашен производ.